Редовно сервисирање на филтрите за вода е причина што повеќе населби од Штип немаа вода, објаснија од јавното претпријатие ИСАР. А во текот на вчерашниот и денешниот ден, јавното претпријатие ИСАР изврши тековно одржување на филтер станицата, која се наоѓа на локација каде што сме сега. А тековното одржување се одвиваше во мониторинг со изведувачот на самата филтер станица, односно оперативно, бидејќи филтер станицата оперира со шест филтри, се изврши одржување на сите шест филтри. Меѓутоа, постапката на самиот процес беше во позиција да одреден период од денот, од шесте филтри, два беа во постапка на одржување, односно на сервисирање и на чистење на филтрите. Поради тоа, во повисоките зони на градот Штип, одредени домаќинства останаа со помал притисок на вода, бидејќи секој од овие филтри обезбедува 50 литри во секунда вода на снабдување. Во текот на денот, најкасно до утре, од ИСАР очекуваат водоснабдувањето да се нормализира, но во најлош случај можни се одредени проблеми со повисоките делови од градот, што значи дека таму е можно да има помал притисок, појаснија од претпријатието. Се надеваме дека веќе денес завршува постапката на одржување и сервисирање на филтер станицата и веќе од утрешниот ден комплетно сите шест филтри ќе бидат ставени во функција и ние во моментот ќе испорачуваме 300 литри во секунда вода. А во периодот кога се случуваше сето ова, оправдани беа реакциите на граѓаните, бидејќи, напоменувам, повисоките зони од градот останаа во одреден период без вода и затоа апелираме дека во периодот кој следи тоа нема веќе да биде случај и се надеваме дека постапката ќе заврши веќе во утрешниот ден. Во изминатите 24 часа, а во некои делови од градот вода немаа и подолго, што беше причина за бројни реакции. Во моментов, поради сервисните интервенции, капацитетот на штипската филтер станица е сведен на максималните 200 литри во секунда, а потрошувачката достигнува до 300.